15. Абе, седите малку, вие се седите. Абе, седи лесно, малку. Лесно ви е вас, бе, седите малку. Добро, батка, ти шо мислиш, од кај ни нас волкав рейтинг у влада? Па добро се, па се искршивме од работа, бе, по цели ноќи работиме. Па добро се, разгледавте, видовте се, не мора одма да седите, дај ќе нарачам по една, корнишоните ги зеле. Види, болница, вие, нарача, значи, нешто. Руина вие, стварно, али не се секирај, ние уште еден мандат добиваме, гарант има да направиме кукла, психијатриска болница нова добиваш и тоа ти ќе бидеш директор, ја ти кажам. Па гледам ја, школи направивте, во сали правите, се правите, само уште. Имаш болница, не се секирај, ти си наш човек, ти ќе бидеш директор. Гледаш, со ментални потреби се луѓе, мислам, нема. Него не сум те прашал една работа. Извини, вака. Добро, бе, ја во оваа струка не се разбирам. Како ги познаете кој е луд, кој не е луд, како ги... Што се, не може сите у се да се разбираме. Ти си ја бркаш вашата работа, ние сме тука. Како, шо методи користите? Како? Има методи. Онака ме интересира. Абе, има у светот се, на интернет има многу методи, али кај нас основни се. И пуниме една када со вода и ќе им дам три средства, им дам мало лажиче, чаша и кофа. И викам, ајде, кој прв на најадекватен начин, кој најбрзо ќе ја испразни кадата и тој што ќе погоди, го пуштаме. Тој со кофата, нормално, нели? Не, бе, тој со кофата е печет за у лудница. Тој што ќе го извади чепот од кадата. Али не се плаши ти, ќе те познаат овие на врата, ќе те пуштат. Не, не, и ќе им јавам ја ако треба. Ај, заедно ќе идеме, ајде. К15!